Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип денес сака да даде мал, но навистина голем придонес во однос на чествувањето на нашиот патронен празник 10 години од постоењето на УГД. Денес Филолошкиот факултет ја има таа чест да ви го представи светски познатиот, но сепак наш македонски Венко Андоновски. Сакам да го изразам своето задоволство како поранешна, а и сегашна колешка на професорот Венко Андоновски, со кој што долги години заедно работевме на катедрата за македонска книжевност во Скопје. И задоволството е уште поголемо што тој денес доаѓа како резултат на една осмислена активност на катедрата за македонски јазик и книжевност на филолошкиот факултет во Штип. Имено ние предходно имавме гости од Институтот за македонски јазик, потоа од Катедрата за македонска книжевност, професор доктор Кристина Николовска, предтоа ни гостуваше професор доктор Силвана Симовска од Катедрата за германски јазик, потоа Снежана Велковска од Институтот за македонски јазик, а еве денес ја имаме честа да ни биде тука гостин професорот Венко Андоновски, јас го представувам како професор, со оглед на тоа што тој сите вам ви е познат како писател, како колумнист, но ние сме среќни што денес ќе го има задоволството и студентите, и учениците од гимназијата, се надевам наши идни студенти, да слушнат како предава професорот Венко Андоновски. Верувате, ќе уживаат, бидејќи студентите во Скопје уживаат на неговите часови. Најпрво сакам да се заблагодарам на поканата на филолошкиот факултет во Штип, на деканката Драгана Кузмановска и на мојата драга колешка Виолета Димовска, професорки се разбира, доктори на науки. Мене ми е посебно драго да учествувам на оваа наша сесија или предавање едно кое ќе биде на тема Достоевски и Макдоналдс, малку необичен наслов, каде што сакам да фрлам поглед на тоа како се вкрстуваа денес западната и источната книжевност, односно што денес подразбираме под книжевност. Инаку морам да ви кажам дека сум почестен од поканата и на двете професорки. Со професорката Виолета Димова ние долги години работевме на катедрата за книжевност на филолошкиот факултет во Скопје и одлично се познаваме. И многу е убаво кога од сите тие знаења кои низ годините ги надолужуваме ќе остане и еден пријателски однос кој работи во полза на соработка пак на двата универзитети, односно на зголемување на тоа знаење. Така што моето предавање ќе морам добро да го осмислам, имам доволно време 2-3 минути пред почеток да го осмислам, нели да го концепирам тоа предавање, затоа што таквите теми какви што е ова што сега ја предавам, остануваат отворени теми до самиот почеток на предавањето и тоа е уште еден предизвик што се нафати да дојдам овде. Според публиката ќе оценам до каде и колку можам да одам во елаборација на таа тема. Односно, судирот на глобализацијата и локалните книжевности. Тоа ќе биде темата на моето предавање.